Добре дојдовте. Пријатно е да се најави средба со врвни музичари, сите академци и два прекрасни гласа. Згора на тоа и убаво творештво од Народната ризница. Убеден сум дека по оваа наша средба ќе бидеме уште побогати за едно вистинско случување. Некои ми замеруваат, но јас упорно велам, уживајте! Zapali me prodava.
Колку убаво вака кога ќе се соберат младоста, искуството, она убавата македонска песна, па и овој прекрасен амбиент, тука сме во селото Илинден, во ресторанот нашето место, а амбиентот уште поубав ни го прави денеска, уште еднаш вака морам да те поздравам. Може да кажам човекот, детето, овој млад дечко, како ќе го наречете, познат како Кире Академци, меѓутоа Кирил Митовски. Последниве години ршум прави на македонската народна естрада. Фала се. Не е тоа фала, не е за комплимент, ова сите оние кои што добро е пратат македонската народна песна, нели, народна музика и се оно што се случува нели тука кај нас со народната песна, многу добро знаат што работи Кирил Митовски. Многу ми мило што еде денеска, годиме патот на песната. Меѓутоа ете прво да кажам добре дојде и на твојата Тајфа, на твојата екипа. Така. Тука се Браво Бенд, ќе поразговарам малку покасно и со вас. Многу ми е мило ете што годиме патот на песната. Кире. Благодарам на поканата. Се надевам ќе се помине убаво и ќе чуеме нешто поразлично и убаво. Јас не се надевам, јас сум сигурен дека ќе се поминеме убаво, бидејќи пратејќи го на што ти го работиш годиниве наназад. Значи, еве да кажеме, една приказка, јас ја знам, не ја знаат нашите гледачи, сакам да ја споделиме, да кажам нешто ново во моите емисии. Јас знам дека ти свираше хармоника како дете, така? Да, јас од детските денови почнав во пионерски дом Карпушка хармоника. Е, така, да си имам добар податок. Потоа продолжив во средното музичко, сега... Ама хармоника не продолжи, имаше незгода со прстите, нели? Шо било тоа? Дента пред уписот за уписниот ден, т.е. која беше испитот за влегување во средно музичко ги искршив не помалку ни повеќе неколку пет прсти. После продолжив исто како втори инструмент хармоника, дипломирав на теорија и педагогија. Ама пењето ти е бренд. Па навистина можеби подоцна почнав да пеам, подоцна да речам на 20 и неколку години, ама желбата ми стои одамна. Не ти си пеал од дете, меѓутоа си се осмелил да пееш на 20. Со пратња, да. Те знаеме од она, нели, како Кире Академците знае на времето, си води солистичка кариера последниве две години. Да, последниве две години сум сам. Како и да е, почнавме со една нова песна, нели, од остарите, нели, наш заеднички пријател, така, ке се препознае во песната, да, кој што многу ја него и ја сака македонската народна песна. Ке си го продолжиме, муабет. Така. Многу работи сакам да ги кажам, да ги споделиме со нашите гледачи. Така, слушаме една песна што моментално не е, да речам, многу актуелна, е народна песна. Јас не ставив на моето ново CD што наскоро треба да излезе, ќе разговараме подоцна, така да оставам да видиме. Јана Грло заболела. Ајде, чуеме, а вие му уживајте.
тола, море да е дома, е далеку, е далеку, град би тола. Ја-ра-ра-ра-ра-ра, ја-ра-ра-ра-ра-ра, ја-ра-ра-ра-ра, ја-ра-ра-ра-ра-ра, ја-ра-ра-ра-ра-ра. Град Битола, во Мејана, сови носе насладува, море сови носе насладува, на момите навигнува. Еј, браво за песната. Секоја чест. Меѓу друго и нашата мисија така да афирмираме, да речам, понепознати песни. Навистина изобилуваме со творештво така да. Ти си познат, гревате. Познат, се јас тоа лично го знам, меѓутоа еве и оние кои што се, нели, повеќе твои, да кажеме, обожаватели, а верувам и оние помладите кои што сега не гледаат, ќе станат твои обожаватели. Затоа што ти плениш човек. Мислам, не треба јас да зборувам, еве, самата оваква појава твоја која се појавиш со она што го правиш, нели, со твојата интерпретација има некоја, како и јас постојано викам, некоја посебна магија, нели, во сето тоа. Многу ми е мило, Кирил Митовски со нас денеска, човекот кој што не го познавам само од страната, нели, од естрадата, еве ќе кажам зошто. Јас сум сега, нели, дел од она, нели, историја која се вели национално станува танец. Ти си дел од националната установа танец, пееш во пејачите. Така. Па веќе 10-та година сум дел од танец и навистина ми е гордост да кажам дека поминавме 10 години убави и се надевам дека и на танец му е голема гордост што има вакви, нели, луѓе кои што прво си ја сакат македонската музика, традиција, песна, игра и така натаму. Се гледа работата, нели, нашата работа постојано и татко ми мој покојниот Наско Жолев постојано велеше, синко, нашата работа се гледа, не треба да раскажуваме, повели покажи што знаеш, а времето, историјата ќе си каже кој што и колку направил. Меѓутоа убаво е она што го правиш, како викаш, со македонската песна. Ги истражуваш ли песните, еве да спомна? Мило ми е кога барам некоја нова песна. Искрено, ја постојано слушам музика и се обидувам да најдам песни што се, да речам, не многу пеени. За мене е пораз доколку, да речам, на некоја си забава или не знам што, одбијам македонска песна. Да не ја знаеш. Редко се случува, ама и да се случи тоа. Знам јас тоа лично. Меѓутоа одиме сега пак со убави македонски песни, а вие останете и понатаму по патот на песната. Годиме со Кирил Митовски. Браво, бенти, пријателите во проширен состав. Запеј песна, мори моме, да се чуе ново село. Ново село кај изворот, кај изворот, кај лоджите. Каква песна да запеам, море лудо, море младо, да радосна и утаговна, и за нашта
и лута говна. Ljubov tak
Големо браво ќе кажам за Кирил Митовски и браво бенд денеска со нас. Еве да кажеме од екипата, да, од Браво Бенд, но оние кои што годиниве наназад ја пратат, се прашуваат кај се Браво Бенд, што прават, нешто ги нема на сцена. Па малку абстинираме, ама, ги ни кажете, ама работиме. Да, да. Па имаме сработено доста материјал, ама немаме ништо издадено и планираме за месец време да почнеме да пуштаме. Еве да кажеме дека вие двајца така сте од она, да кажеме, екипа од старата кико. Тајмер, како ви кажа, олд тајмер. Да, да, да. Така, а знаеш колку се чувствува, чувствував јас олд тајмер, бидејќи јас ве знам од деца, уште од музичкото училиште, кога средношколските денови, и кој ми реков, теј професоре, шо правите? Јас викам, ле, ле, зар толку сум остара. Не, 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 не. Каросериски се држиме, добро. Ајде се вратиме на Браво Бенд. Значи, вие двајца бевте она старата постава, да. Жико, он се врати, оној басисто што беше, така, да, во Струмица, Струмица, родната Струмица. Ристен и замена за Америка, за Америка. Америка. Да, да. Така е. И кој имавме уште... Зоки замена, Аце замена. Зоки замена во Амстердам програмер. Така. Меѓутоа, вие храбро се држите, се уште сте така тука. Е, да. Да, јадрото е тука. Да ни избегнете, да. И гледаме... Да. Сакаме Македонија, не одиме нигде. Добри, они си ја сакат, како и да е, да не ни се наљуте, да кажат. Така, во секој случај. Браво, Бен, спреман нов материјал. Гледаме дека имате екипа, прекрасни млади деца, се морам да го прашам и колегата. Јас него Штип го знам, така? Да, јас сум Штипјанец, замена за струмичанецот. За замена за басистот. Басистот, да, за Жико. Тенок ми е овој. Да. Да. И уствари ги заменувам и вокалите, што го напуштија бендот. Јас сум вокал во Браво Бенд. Многу интересно е да кажам, драги мои, дека имаме интересна комбинација. Штип, Скопје, Кавадарци, и таму сега ќе одам, ќе се придружам и на таа екипа. Овакво имаме хармоникашот и синтезари за што ви свири во групата, да, е да, од Пробиштип. Ти си четвртиот член на Браво Бенд, така? Да, замена за Зоки. Замена за Зоки, добро. Имаш одлична хармоника, бидејќи мојот син е хармоникаш. Бугари, гледам дека сигурно си свирал и класична хармоника на времето. Па да. Така, сега да заврши Джес Академија во Штип. Така. Се убави школувани момци, исто еден од оние школувани момци, дипломирани, и оние што ги знам ученичи кој му бе во комисиите, и ова дете. Години, е, така. Мартин Кушевски е појачувањето за денеска заедно со Кирил Митовски и Браво Бенд. Прем поздрав до гледачите и благодарам на Кире за поканата. Оваа прекрасна емисија. Уживам со овие момци. Освирење на македонската музика. Ние уживаме слушајќи и тебе и сите вас. Еве, нема што да кажам. Јас си спомнав и преска во муабетот со Кире дека нашата работа се слуша и се гледа. Не треба да зборуваме за неа. Многу ми е мило што и твојот татко беше со група Коштана кога снимавме, нели, една од изминатите емисии, и му реков дека ќе ми биде желба заедно со тебе, заедно 20 вечерам. Твојот татко свири одлично контрабас. Така е. Се свирите заедно? Како не? Така? Да, да. Стубо, така. Јас работев долги години со татко ми и знам колку е тоа убаво чувство да нели кога работи со родител. А последниот, да кажеме, денес кај го представиме, исто така, гостин, пријател на Кирил Митовски и Браво Бенд, Јане. Поздрав до гледачите. Чест ми е што сум денеска тука, ова прекрасна емисија. Покрај солистичката кариера, соработуваме доста години со Браво Бенд. Успешно не иде, има доста работа, има квалитетна работа. Сега сме појачани со Кирил Митовски, мислам дека не очекува една блескава иднина. Епа, јас знам дека не очекува уште, не очекуваат уште убави песни до крајот на емисијата. Тоа не застануваме тука, а вие, мили мои, понатаму уживајте со Кирил Митовски, Браво Бенд, пријателите Мартин и Јане. Сум се родил, Мераклија, на виното е Мераклија. Ко ке умравил загинав,
Сора кијан измите ме, а со вино напите ме. Сора кијан измите ме, а со вино напите ме. Pijam, pijam, celi noć.
очки, јас за тие црни очи, јас за тие твои очи, црни неверни. Пијам, пијам цели ноки, јас за тие црни очи, јас за тоје твои очи, црни неверни. Кирил Митовски, браво од мен. Многу убаво ми е. Мене се надам и на нашите гледачи, кои денеска ја пратат емисијата, нели, Година патот на песната. Кирил, да не забораваме да спомнеме, ти спомна, спремаш нов материјал сега, нели? Така, веќе да речам, е во финална фаза целата работа. Издадам два албуми, едниот е со авторски песни, другиот е со, да кажам, песни македонски народни, поонко познати, со една, да речам, патриотска нота. Та е моја по-одамнешна желба, така сакам да ги ставам на едно, на едно CD. Значи, работава е при крај, мислам дека за многу скоро ќе се дружиме. Ај, и на промоција. Боже, јас постојано велам, кога, нели, се обновува, се реинкарнира, нели, убавата песна, па и се ствараат нови песни, нели, кои ќе останат во аналите на македонската музика, дали е тоа народна или забавна, нели, веќе е поврзана и едната и другата. Сепак, јас постојано тоа го велам во моите емисии, дека во македонската песна е запишено нашето битие и не треба да го заборавиме сето тоа, нели. Има неисправни многу приказни во сите песни, навистина, од љубов до тага, од радост, се се наоѓа таму, така да испеав различни жаровски песни. Кол, се надевам дека колку што можеме, еве, и оние кои што го ја пратат, нели, патот на песната, одејки, еве, зборам во, нели, во овој серијал има многу песни кои што ќе се најде баш токму ова што ти го кажуваш и го покажуваш на дело. Јас се надевам дека со твоето CD нема да биде, нели, почеток, бидејќи ти почетокот го даде многу порано, меѓутоа ќе биде некој како поново раѓање, некој на нешто ново, нели, твојата солистичка кариера, така и да е. Добро, да не зборувам премногу. Ти се заблагодарам за поканата, да се заблагодарам на целата екипа, на момци во Бравамент, на Мартине, на Јане. Навистина ми беше чест што бев дел од оваа емисија, одамна ја пратам и мислам дека веќе зацртавте една траса по која треба да водиме сите. Дај Боже, јас постојано се повторувам, еве, ќе ме скараат, нели, дека Джорлев, абе, доста повторуваат, меѓутоа, како викаат, повторувањето е мајка на знаењето, дека треба што повеќе вакви емисии да имаме, емисии кои што ќе пласират убавата македонска песна, и народна, така, и забавна. Mi doneseš ponadica kate da mi doneseš srede leto kate žolta srede zima kate lubenica. Zero to
jezerото, како фрлатките далги, далги. После сето ова, мене ми останува само уште да им се заблагодарам, се разбира, и во ваше име на Кире и на неговите пријатели од Браво Бенд. И да подвлечам, беше преубаво на оваа делница од Патот на песната. Мајстори, додајте газ! Сите работи за куди.